Нашата следна тема се предвремено родените бебиња и се што треба да знаеме за нивната нега и грижа. Во тоа ќе ни помогне нашиот гостин, доктор неонатолог од Систина, Антонио Христовски. Добро ви утро, добро ни дојдовте. Една убава тема, така малку за промена од нашето секојдневие. Јас би започнала со нешто што прочитав на вашиот сајт, впрочем таму и се послужив со сите возможни информации, тоа е дека до само пред три децени прашање беше дали ќе преживеат воопшто ваквите деца, така? За среќа, за овие три децени многу нешто се променија во медицината. Така е. Значи, точна е таа информација. Од едни, значи, една област од медицината која што од пред 3-4 децени беше фактички инфаустна со многу слаби резултати по однос на преживувањето. Последниве децени наистина еден спектакуларен успех по однос на негата, третманот, понатамошното следење на вакви деца или генерално значени успеци се постигнати на тоа поле. Еве само за пример ќе кажам, значи последниве години не само што е поместена таа граница на преживување кај бебињата, сега гледаме и по однос на веќе екстремно незрели бебиња, многу успеси се постигнати по однос на преживувањето и квалитетот на животот кој што овие дечиња после тоа го имаат. Така да, навистина, ова е едно од подрачата на медицината, кај што има многу голем успех постигнато по однос на напредок. Кога се смета за едно бебе дека е недоносено? Самиот збор кажува дека се работи за дете кое што не е доносено до крај. Тоа се рачуна, значи, бебињата треба да се, општо е познато, да се носат 40 недели или 9 месеци, како што е познато во народот. И тогаш, во тој период, значи, во тој период од 37-та до 40-та недела се вика доносени бебиња. Значи, тогаш тие созреали и се спремни за живот во надворешната средина. Сите други, значи под 9-тиот месец и 37-ма недела се сметаат за недоносени. Порано често синоним за недоносеност беше малата тежина. Меѓутоа не е, веќе подолго време тоа не е синоним, затоа што имаме и бебиња недоносени кои што се со добра тежина, скоро како доносените. Зато и се викаат недоносени, не се викаат помали деца, него се викаат недоносени. Така да, ова е основата на недоносеността и во суштина на проблемот се фактички недоразвиеност, несозреаност на органите на бебето за да може да се адаптира на надворешниот на дворешната средина. Тука е суштината на недоносеността. Не е во малата тежина. Што се, односно, кои се фактори доведуваат до тоа? Така, причини за овие, за да се појави едно, значи да се фактички бебето роди предвреме, се доста ги има. Најмногу, еве, од некои општо познати работи, значи тоа се фактори поврзани со мајката, како што се, например, инфекции, генетски заболувања, некои метаболички заболувања, како што е висок крвен притисок, шекерна болест. Некогаш не се ни знае, значи идиопатски не се знае зошто, или има дури и склоност, некои мајки има склоност да раѓаат предвремено родени деца. Има фактори поврзани и со самите бебиња, генетски нарушувања, појава на некои конгенитални малформации за време додека бебето се наоѓа во утробата, така да повеќе фактори има. Меѓутоа, проблеми со плацентата кај мајката, така да повеќе фактори се поврзани со мајката и поврзани со детето, што доведува до предвремено породување. Рековме, за среќа, веќе денес не е толку фатално кога некој бебе ќе се роди предвреме, но сепак, колку е опасно тоа? Така, значи, раѓањето на вакво бебе предвремено родено не е
без ризик. Значи, не е тоа, зато и затоа е посебна категорија. Иначе ќе беше се, иначе беше се, се како што се ќе беше нормално. Има одреден ризик по однос на преживувањето, по однос на последследењето, меѓутоа па ќе кажам, овие најнови работи се дека по однос на ова прашање се повеќе и повеќе успеси има. Ризик има по однос на, јас ќе дам некои податоци за да биде уште поблиску темата. Например, преживување кај вкупното преживување во свет е околу 90%, што е голем процент. Значи, сите тие, без да се земи таа гестацијска старост, ние што викаме, од 20 и по 25-та недела, значи, вкупно е на 90%. На сите предвремено. Ке се собер, да. Некде 80 до 90, со тоа што нормално пониска е кај овие бебиња, колку што е пониска, да, така, колку што е полиската гестација на помалце недели, а све повисок и повисока е за овие што се позрели. Ова ги дам податоци, значи од светски центри, од светски од најразвините светски центри. Така да гледате, тоа е висок процент. Е сега подоз на тие што ги викаме последици, исто пак зависи од повеќе ситуации, пак во која недела е родена бебето, можни и тие компликации после раѓањето за време на третманот, значи све од тие работи се работи кои што влијаат на исходот, односно на после појавата на евентуални проблеми и секвели. Така да и мада и тука веќе има доста постигнати добри резултати со редовното следење, понатамошен третман адекватен, има доста добри резултати. Како изгледа едно предвремено родено бебе, односно по што се разликува од другите? Така, кој ќе се види вака општо, едно бебе во принцип е помало, значи кој ќе се види ќе се погоди и нестручно лице ќе каже дека ова бебе личи како да е предвремено родено. Така во аспектот се разликуваат од термински, да кажам, бебиња, тоа е све привремено, после се потполно, се не може, потешко, нема некој поголем, нема разлика, така. По однос, значи, ти имат нешто поголема глава, помали се, реков, со тежина, по тенки име кожичката, по слапе плачот, по слабо се активни, после тоа имат, која имат во почетокот проблеми со хранењето, значи, за разлика од бебе, го знаеме на слика на бебе кој што цица, кој што е расплакано со јак плач, овие се по однос на тие работи се со овие карактеристики што ви ги кажав. Значи, така со се разликуваат бар во периодот кој што после раѓањето, после постепено како што поминува времето, све повеќе и повеќе ги достигнуваат своите врсници кои што биле родени на време, термински. Дали секое предвремено родено бебе мора да биде ставено во инкубатор? Е така, значи то бебињата кои што се предвреме родени во принцип треба да бидат да се третираат во не значи во секое породилиште, туку треба се третираат во специализирани центри кои што ќе имаат породилишта или болници каде што има можности за неонатална се вика интензивна нега. Значи да бидат едно од тие работи што скоро секогаш се прави, тоа да се стават во инкубатор. Има причина за тоа, значи заради следење, подобро следење на бебето и заради соодветно одржување на температурата, на телесната температура. Значи одговорот е да, треба да бидат и треба да бидат, сместени во инкубатор и треба да бидат во такви услови, значи на неонатална интензивна нега, каде што има дополнителна опрема, значи поврзана со одржување на виталните функции, мониторирање на витални функции и со соодветен кадар исто така, сестри, педијатри кои што се обучени за работа со цел така, тим. Цел тим, така, и други после друга инфраструктура има, инфраструктура поврзана со пратењето, следењето, рентгенолози, хирурзи, понатака се логопеди, неуролози и други специјалности од педијатријата кои се неопходни за вакви за следење на вакви деца. Така, а има ли некој одреден пропишан, препишан период кога колку време треба да помине бебето во инкубатор или пак тоа се зависи од индивидуално или од тимот што ќе одлучи, така? Така, значи пак зависи од
пак зависи од тие фактори кога е родено. Нема точно одредено време колку треба да поседи во инкубатор, е поврзано со состојбата на бебето, најчесто е поврзано и со телесната тежина и со таа гестација, значи колку недели е носено, и нормално со други состојби кои што ние на почеток не можеме да ги предвидиме по однос како ќе се развива целата ситуација околу лекувањето, затоа што кај овакви бебиња се јавуваат работи кои што ние све одма не можеме да ги предвидиме. Тие се проблеми најчесто поврзани со дишењето, со работата, значи на понатака како со дишната функција, со срцевата функција, со работата на мозокот, проблеми често се јавуваат со хранењето, значи тие се работи кои што никој на почеток не може да ги оцени како ќе се развиваат, и од тоа зависи колку ќе остане и на интензивна нега и во инкубатор. Додека е сега бебето во болница, полесно ми на родителите, затоа што има цел тим, рековте, што се грижи. Потешкиот дел доаѓа кога ќе дојдат дома, но пред да преминеме на грижата и негата што бебето треба да ја добие дома, сакав да ве прашам, бидејќи споменавте некои статистики, ние веќе периодов се научивме се преку бројки да гледаме, споменавте за смртност, односно за преживувањето, но ме интересира процентот на колку од децата се раѓаат предвремено. Така, има статистики. Интересно е тоа. Тој процент е различен, меѓутоа се движи некаде, пак овие светски статистики, па и кај нас е слично, и во Македонија. Не се разликуваме, значи? Не многу, така. Некаде околу 10% или поширока бројка, некаде од 8 до 17-18%, вака поширок аспект. Она што интересно, може би ќе биде дека ова година на ковидов е намален бројот на предвремено родени деца, не е многу јасно зошто, поврзано со вака, мерките, веројатно, со маските, да, веројатно помалце изложеност на мајките, помалце движење, меѓутоа не е јасно, помалце изложеност може да на други инфекции кои може некогаш да видат фактор за овие оваа предвремено родени бебиња. Може би така, некој посмирен живот сега водат, нели? Така, со самото ова. Да. Подисциплинирани, веројатно под поголема дисциплина. Иначе еве стрес, да кажеме, постои кој што еве и тој е фактор за и стресот е фактор за предвремено роденост, меѓутоа еве го не се покажа сега со ова пандемија. Така да не е скоро да чукнеме во дрво. Да чукнеме во дрво, така. Да. Так. Или еве да, за да биде поблиску, да не биде све во проценти, еве во за нашава држава, за Македонија, значи има некаде околу, јас од моите податоци, околу 19 до 20 000 годишно се раѓаат бебиња. Некаде тоа, значи, преведувам околу 2000 би се родиле, 10% би биле родени предвремено. По таа статистика, толка би бил бројот на бебиња, за да вака поблиску биде. Ајде сега, она што сигурно сите најмногу ги интересира и родители, и баби, и дедовци кои што имаат предвремено родено бебе, а тоа е од моментот кој ќе влезе дома бебето, каква е грижата за него? Главни некои насоки, потребен ли е поинаков третман отколку за други бебиња? Так. Значи, и од искуство го кажувам, нешто посебно драстично не е. Има разлики, бара малце поголема, значи, внимателност, еве ќе кажем на пар на работи кои се битни, меѓутоа, еве, ние, нашите мајки, нашите родители ги припремаме да придадат на детето, на бебе кое што било предвремено родено и било во интензивна нега, да придат како све да било во ред. Значи, психички да не пристапат со некоја посебна, некоја посебно внимание, значи, да се од тоа ослободат. Она што е, еве, мала разлика од, да речиме, терминските бебиња е, барат малце поголема температура по однос на собата, да речеме околу 24-25 степени, да, барат колку малку да не им направиме таму. Така да им биде малце потопло, ете, така да не услови. И барат малце да бидат подигнати при лежење, при хранење, исто бара малце повнимателно хранење заради сепак тие рефлекси кои што уште им се недоразвиени околу хранењето.
барат, значи барат една малку поголема внимателност околу манипулирањето, околу манипулирањето, меѓутоа тоа е првиот период после враќањето дома. Обично еве кажам од моето искуство дека скоро сите родители многу брзо се адаптираат на овие беби, од моментот кога ќе се вратат дома. Значи немаат некаков поголем проблем. Овие се двете работи кои што во принцип во секоја установа која што се занимава со оваа работа, пред да се идат, мајките се едуцираат некој ден, два, три, зависност од секоја, од секоја личност, се едуцираат како да постапуваат по однос на хранење, за некој, ги спремаме за некои ситуации, да речиме можности да се загарцен, да како се тие антимерки против, да евентуално да не аспирира. Така, значи имаат припрема и релативно добро се сноѓаат после кои се вратат, дома. Сигурно имаат безброј прашања мајките, кои им се најчести? Најчести прашањата се знае главното прашање дали ќе има некаква последица. Тие, значи тоа е. Откако и тоа можете уште од тогаш што го кажете? Сега, да, тоа не да се предвиди, не сте вие видовите, но да. Точно, одлично прашање. Прво кога ќе се роди, значи предвремено родено бебе, првото прашање по однос нормално на преживување и второто после како што веќе ќе видат сами дека све на добро да работите. Првото прашање дали ќе има последици. Значи одговорот е не може за никој не може да се предвиди, има одреден ризик. Кажав, меѓутоа она што еве за да бидам дециден зависи од самиот тек за време на тој третман во интензивна нега. Значи, дали евентуално ќе се појават некакви проблеми, компликации, кои што ќе ја, онаа прогноза малце ќе биде подубиозна. Во принцип, и ако идеално све иде, значи, немаме некакви проблеми, најмногу тие се проблеми поврзани со евентуално проблеми со некакво минимално или оштетување на мозочето. Тоа е најголемиот проблем. Или да речиме, во праксата е исто така проблеми на дечиња кои што барале некаков тип на поддршка респираторна, проблеми со белите дробови, тие се обично најчестите две, најчести и најголеми проблеми. Доколку нема на почетокот такви проблеми, шансите за добар развој се реални. Значи, тоа викаме реалност, не викаме 100%, не викаме огромни проценти, меѓутоа има шанси реални за нормален живот. Нормалното не може да го погодиме ние одма, затоа е потребно следење. Треба да се следат, тие се тимски следат од педијатар, неонатолог, меѓутоа да понатак и на неуролог, на развојно советувалиште, на сите пулмолог, ако евентуално треба со проблеми со белите дробови и со други проблеми. Така да тоа е одговорот дека ние не може да кажеме, меѓутоа сите еве од искуство кажеме и од податоци што се од литературата дека се поголем и поголем бројот на деца со добар развој, за жал има и такви кај што има одредени проблеми, меѓутоа со навремено откривање, со следење ако доаѓаат редовно на контролите и тие се ублажуваат и се надминуваат. Тоа сакам да прашам, редовни контроли, дали за нив се потребни почести контроли и прегледи? Да, треба, значи почести, обично еве за да имате една компарација со терминските, обично еве болниците Раджи Баденсистина, да речеме ги викаме на месец, на два првите 6 месеци, после ги викаме поретко, ако е све во ред. Кај нив, кај предвремено родените и почесто, значи еден месец сигурно. Со дополнителни овие контроли, што ви кажав, од овие субспециалисти, што ги веќе спомнав, поврзани поготово со развојот, со развојното следење на овие деца. Така да, да, треба почесто да доаѓаат. Меѓутоа, тоа е и треба поинтензивно, значи, бар во периодот до трета година, поинтензивно да се следат. Значи, да, првата е посебно интензивно, а понатам се разречуваат, ако е све уред, се разречуваат, меѓутоа бар до 3 години треба да се следат. На која возраст предвремено родените деца ги достигнуваат своите врсници? Се изедначуваат, да, така, и тоа не може точно да се каже, меѓутоа пак ќе кажем од искуство и од нешто од литературата. Значи, вакако ќе гледа, пак зависи истото, да, знаеме, кога се физички веќе
физички, ако не се со некоја, да речем, екстремната нездрелост, веќе до крајот на првата година веќе и потешко да може да се разликуваат, ако споднос на врсниците термински што биле. Тоа е значи физички, на каков е изгледот. По однос на психомоторно, исто, индивидуално не мора ништо да значи. Имаат некогаш, да речиме, успорен се вика психомоторен развој. Успорен, значи, ако треба да проводи, например, помеѓу прва и една година, година и пол, ќе продат, да речиме, после пола година от тоа, вика успорен, меѓутоа ќе ги стигнат. Има одреден процент на успорен психомоторен развој по однос на моторика и по однос на овие психички функции. Значи, да речиме, зборување, по однос на афективни реагирања, когнитивни тие функции што ги има, има успорен, меѓутоа ги стигат индивидуално, меѓутоа ги стигат физички, па ќе кажам, може доколку ако не се екстремно, да не можеш екстремно незрели, тешко може да се разликува по однос на бебиња кои што се термински родени. Така, значи, еднаш кога ќе ги стигнат, понатаму веќе нема разлика, ни во моториката, ни во растот. Да, треба да ги охрабриме, затоа целта е веројатно и на оваа емисија да ги охрабри, иако постои некој ризик, дека родителите треба, еве го затоа и кажуваме овие податоци, да бидат сепак посмирени по однос на ова најчесто прашање што го спомнавте по однос на развојот. Значи, има некогаш бара и поддршка на овие, што ја кажав, служби, логопеди, дефектолози, невролози, меѓутоа дава тоа резултати, поготово од рано почнато. Значи, не да се почне на 2, 3, 4 години, него требаше првите месеци да се почнат со одветни третмани. За самиот крај, сакав уште само да ве запрашам накусо за исхраната. Нели, здравјето преку уста вледува. Што е она на кое што треба да внимаваат родителите? Нешто посебно, во почетокот обично кога ќе се мисли веројатно кој ќе се јаде дома. Исхраната не е драстично се разликува од на терминските деца, од исхраната на терминските деца, со тоа што и таму се форсира доењето, значи мајчиното млеко се форсира доколку има нормално мајката млеко, ако не има тие се викаат млечни формули за предвремено родени деца, однос на млеко, тие специјални кои што до одредена се користат до одреден месец, значи кога до месец кога бебето не стигнало на зрелост, после се враќаат и тие на млека адаптирани доколку не се дојат, се враќаат на адаптирани формули како за овие термински деца. По однос на другата храна нема нешто ограничување, како што доаѓаат, значи исто како во консултација со матичниот педијатар, нема некоја да треба некоја специјална храна да прима дека било. Така да тоа е не е некаков проблем. Освен со млеко, што го кажав, ако има, значи мајката млеко се дој, ако нема има специјална до одреден месец. После тоа се враќа пак на оваква. Доктор, јас многу ви благодарам на вашето гостување. За жал немавме време за гледачите, сигурно имаат прашања, но ќе оставиме за друга прилика. Беше тоа доктор Антонио Христовски, неонатолог од Систина. Ви благодарам многу за вашето внимание и секако останете со програмата на Алфа телевизија.